Американските даночни обврзници финансираат реформи, затоа амбасадата на САД има право да бара резултати, коментира амбасадорката Агилер. Уште еднаш посочува на необходност од длабоки реформи во правосудството кое според сите анкети остана, речиси, без доверба на граѓаните. Борење за реформи во правната држава и тренирање на јавните обвинители и судството и поголема соработка по ГНВ секторот, граѓаните и службениците во оваа земја, тоа не е ефтино, тоа кошта. Тоа ги кошта америчките даночни плакачи некаде околу 500.000 долари. Независноста на судството се брани со обезбедување на неговата финансиска независност, вели Беса Адеми, председателка на Врховниот суд, и додава дека потребно е да се слушне гласот на судската фела. Недозволиво е да се носат законски измени кои се непосредно или посредно поврзани со судството, како што беше примерот со кривичниот законник, без да се чуе мислењето на судиите. Враќањето на довербата на граѓаните во правосудниот систем и јавно обвинителското постапување е важен приоритет за обвинителството, вели обвинителката Анита Топајлова и Сајловска. Неколку различни истражувања покажуваат да довербата во јавното обвинителство е повисока кај оние граѓани кои директно имале предмет или биле странка, отколку кај оние кои никогаш не поднеле своја представка во некое од обвинителствата. Коалицијата Сите за правично судење ги презентираше препораките и акцискиот план за подобрување на состојбите во правосудството. Една од суштинските работи е промена на практиките и пристапот на постапување на самите јавни обвинители и судиите. Добар дел од препораките се однесуваат на промена на практиките и пристапот на постапување на самите јавни обвинители и судиите. Премиерот Мицковски смета дека патот на реформите меѓу другото води и преку распуштање на судскиот совет и советот на јавни обвинители. За разлика од него, дел од меѓународната заедница смета дека ваквите потези треба да се направат внимателно. Мицковски на ваквите коментари со порака до Агелер, Дејвид Гир и Дирк Јанкоп да не се мешаат во внатрешните работи на државата, ги повика сите кои имаат подобар план за реформи да го соопштат.